Скаменетите свадбари. Во наоѓалиштето Куклица се јавуваат две групи на земјани пирамиди. Оние во централниот дел на малата депресија во подножјето на ридот Дубица се поголеми, високи до 10 метри, самостојни и во вид на земјани столбови. На исток, десно од претходните, по страните на возвишението Забел се распоредени помали образби, високи до 5 метри, блиско една до друга и често споени во подножјето. Поради интересниот изглед на големите земјани столбови кои наликуваат на човечки фигури, наредени како скаменети свадбари. Целата појава местното население ја нарекува весела свадба. Камените кукли во овој простор се природна појава настаната со долготрајна ерозија на вулканските карпи со различна отпорност. Игнимбрити, андезити и туфови. Подцврстите компактни карпи, игнимбрити и андезити, бавно се еродираат и ги штитат меките туфови под себе. Вака заштитени, туфовите заедно со карпестиот блок на врвот остануваат да штрчат во релјефот во вид на остеници и столбови, односно земјани пирамиди. Во меѓувреме, долготрајните атмосферски влијанија, врнежите, температурните промени и ветрот ги доизградиле, моделирале, модифицирале и затоа тие имаат така карактеристичен облик. Овие процеси, кои почнале пред десетина илјади години, продолжуваат и денес, така што некои земјани пирамиди постепено се уништуваат, а други се создаваат. Со тоа, пирамидите перманентно го менуваат својот облик, само што тој процес е бавен и не може да се забележи за еден месец или пак за една година. Меѓу народот постои предание, односно легенда за настанокот на камените кукли, која се поврзува со свадбата и несреќената љубов на едно момче со две девојки од тој крај. Според преданието, многу одамна во селото Куклица се случила голема трагедија. Едно момче, кој било голем мајстор, ѕидар, а воедно и лажго и љубовџија, живеело во селото Куклица. Во него една девојка била бескрено влюбена, но тоа се оженило со друга, поради што разочараната девојка ги проколнала младенците. Во преданието, невестата била побогата девојка од долното мало, додека влюбената девојка, која ја фрлила клетвата, била поубава, но сиромашна девојка од горното мало. Кога дошол свадбениот ден, навидом се било во ред. Се собрале сватовите, стасале и другите гости. Веселбата почнала. Во моментот кога младенците се бакнале, клетвата се остварила и сите свадбари се скамениле. Скаменетите свадбари и денес сведочат за гневот и болката на несреќната девојка. Во една друга верзија на легендата се вели: момчето им закажало свадба и на двете девојки во ист ден. А кога посиромашната, поубава девојка ги чула гајдите и тапаните, ги проколнала младоженците и сватовите да се скаменат. Селаните го викаат местото весела свадба или камена свадба, зашто сватовите останале насмеани, а младенците се скамениле во нежна преградка. Поради овие скаменети кукли и местото го добило своето име.